Добар ден и од мене. Денеска на покана на Дејан, градоначалникот на општина Свети Николе, сум овде во општина Свети Николе и ја користам оваа прилика на сите граѓани во општина Свети Николе да им го честитам овој ден, денот кога е извојувана победа и кога е ослободен градот Свети Николе од бугарскиот фашистички окупатор, ден кој што многу значи во меморијата на Свети Николчани и ден кој што навистина свечено се одбележува овдека, така беше и она свечена академија на која што имав можност да присуствувам. Во текот на денот, заедно со градоначалникот, со луѓето кои што се дел од општинската администрација, со пратеникот во парламентот, ќе посетиме неколку објекти кои што се завршени или се во тек на реализација, проекти кои што се дел од програмата, а која што беше презентирана пред Свети Николчани за време на изборите во 2021 година. И наистина можам да кажам дека и покрај сите обструкции, покрај целиот оној притисок кој што општина Свети Николе го чувствува од страна на владата на ДУИ и СДСМ или СДСМ ДУИ, како ви е полесно, сепак заедно со дел од советниците, со администрацијата, се разбира, тука е огромно залагањето и на пратеникот Ласовска во рамките на парламентот да обезбеди амандман повеќе, да обезбеди средства повеќе кои што би се инвестирале одека во Свети Николе и на тој начин да се реализираат што е можно повеќе за жителите на Свети Николе, но за жал имаме работа со влада таква каква што имаме, која што ги казнува сопствените граѓани. Зошто? Затоа што на изборите во 2021 година не ја поддржале оваа криминална политичка гарнитура на ДУИ и СДСМ, туку гласале за коалицијата која што ја предводи ВМРО-ДПМН и гласале за мнозинство во Советот, гласале за градоначалник овдека во Свети Николе. Но добрата вест е, секаде онаму каде што одам из Македонија, ја кажувам, а добрата вест е дека за неколку месеци од денеска оваа влада ќе биде минато, следната влада ќе ја предводи ВМРО-ДПМН, а со следната влада на ВМРО-ДПМН ќе имаме реализација на многу проекти на секаде во Македонија. Не само онаму каде што имаме општини со градоначалници од ВМРО-ДПМН и коалицијата која што ја предводи ВМРО-ДПМН, туку и од останатите политички партии, без разлика дали се тоа од СДСМ, дали е тоа од Демократската унија за интеграција, дали е тоа од Алијансата на албанците, БЕС или пак се независни, затоа што Македонија е на сите граѓани и без разлика на тоа дали имате или немате поддршка во определени општини, мислам дека обврска на секоја влада, тоест да бидам попрецизен, сигурен сум дека обврска на секоја влада е да инвестира во секое место, на секоја педа во државата, затоа што тоа е влада на сите граѓани и така треба да се однесува, а не како оваа влада која што пред се гледа за сопствените интереси, односно некој тендер повеќе сега на заминување да распише, некоја провизија повеќе да заврши во нивните џебови и нормално да ги искористат уште овие неколку месеци да ги казнуваат граѓаните кои што живеат во општините каде што имаме градоначалници од редот на ВМРО-ДПМН и коалицијата која што предводи ВМРО-ДПМН. Така што уште еднашка нека честит празникот на Свети Николе, уште многу проекти да бидат реализирани од градоначалникот, од администрацијата која што навистина секојдневно макотрпно работи за да обезбеди проект повеќе, да се залага, да продолжи да се залага пратеникот во парламентот дополнително да обезбедиме некој амандман повеќе со што би обезбедиле средства повеќе овдека во Свети Николе, а ние сме сите тука да се тоа го поддржиме тогаш кога ќе бидеме поканети, а како идна влада се разбира дека планираме огромни инвестиции овдека во Свети Николе и да може Свети Николчани да почувствуваат што значи кога владата е партнер на граѓаните, а не како оваа влада денеска која што е непријател на Свети Николчани. Ви благодарам. Ако имате прашања, ви стојам на располагање. Господине Мицкоски, да ни кажете, министерот за правда Лога повторно преку Фејсбук информираше дека законот за амнестија е доставен до пратениците и побара подитно да се изјаснат дали ВМРО-ДПМН има веќе став во врска за овој закон и дали меѓу амандманите доколку предложи пратеничката група на ВМРО-ДПМН ќе биде и оној за 27 април, за обвинетите од 27 април. Не сме го разгледале доставениот закон за амнестија, но некако овие фејсбукчи
навикнаа да дават и приложуваат закони за амнестија, со што имаат цел да ги амнестираат криминалците, обиди за убиства и други кривични дела, а многу малку водат сметка за оние луѓе кои што се наоѓаат во занданите на ДУИ и СДСМ, поради тоа што имале патриотски чувства и поради тоа што си ја сакаат Македонија и врз кои што се врши политички терор од страна на новие фейсбукџи и од страна на владата на СДСМ и ДУИ. Може би не требаше ни толку време да посветам да му одговорам на министерот за правда, бидејќи несериозно е да се обраќа преку Фейсбук за вакви работи, но еве ќе кажам, кога ќе го разгледаме детално неговиот предлог, тогаш, сега не знам дали овој е негов, пошто претходниот закон кој што го променија во парламент, тој не се подпиша на тој закон. Така што да видиме што содржи овој негов предлог, па дури потоа можеби ќе разговараме на таа тема. Албанската опозиција денеска поднесе предлог за интерпелација за обвинителот Јовевски. Дали ВМРО ДПМН ќе ја поддржи оваа интерпелација? Јовевски кој? Го познаваме ние кој е тој човек. Јас не сум го видел нити слушнал од него изминатите повеќе од 4 години и колку што јас имам информација, неговиот мандат за некои месеци треба да заврши. Дали ќе поддржиме интерпелација, се разбира дека се што е во насока на побрзо заминување на нова влада, ВМРО ДПМН ќе поддржи. ВМРО ДПМН може да поддржи секаква интерпелација, вклучително и распишување на предвремени парламентарни избори. Колку побрзо замине оваа влада на ДУИ и СДСМ, толку побрзо на Македонија ќе појде. Еве, господин Мицкоски, јас имам 3 прашања. Првото прашање е во врска со новите измени во кривичниот законник. За власта тоа е само следење на европската регулатива. За вас што е ваш коментар? Па се подготвуваат за опозиција. Мислат дека на тој начин ќе бидат амнестирани за сиот криминал кој што го правеле изминативе години. Но мојата порака до нив и до сите оние кои што се надеваат дека на овој начин се спасиле од било која власт, повторувам, од било која власт, се лажат. Се лажат. Еден е политичкиот прогон и политичките случаи, друго е евидентниот криминал кој што се случува изминативе 6 години. Така што неколку пати повторивме и со златно знаме да го изгласат, идната влада на ВМРО ДПМН има намера многу сериозно да ги истражи сите основани сомневања за сторен криминал изминативе 6 години и да ги изведе пред лицето на правдата политичките криминалци кои што на маката на народот се богатеа изминативе 6 години. Така што нема каде да се сокријат ако мислат дека на овој начин ќе бидат амнестирани за злоделата и криминалот кој што го правеа изминативе 6 години. Така почна од денес да се гради коридорот 10Д. Изведува че фирмата Евровија, според оно што го велат од власта, нападите од страна на ВМРО се поради тоа што е национална основа. Има ли национална основа во нападите? Неколку пати почнува таа изградба, ќе видиме како ќе се развива. Но на што е важно да се каже дека секогаш кога Демократската унија за интеграција е фатена во криминал или во процес за кој што постои основано сомневање за криминал, тие тогаш се обидуваат да ја спинуваат целата таа процесна активност и да велат дека тоа поради етничката припадност. Напротив, не само што тука нема етнички разлики, туку можам да кажам дека во овој криминал, за кој што постои основано сомневање дека е криминал, здружени се припадници од различни етникуми во Македонија, вклучително и луѓе кои што се дел од македонскиот народ, албанскиот и останатите етникуми во Македонија. Криминалот нема боја, нема етничка припадност и повторно ви кажувам дека сето ова кое што се случува ќе биде озбилно истражено од страна на следната влада на ВМРО ДПМН и еден денар да е украден, верувајте ми на зборот дека тој кој што тоа го сторил ќе биде изведен пред лицето на правдата.
Така и последното прашање само во врска со скандалот за онкологија, нели веќе се објавуваат во медиумите дека наводно мртви пациенти биле заверувани како живи и на нив им била давана нели онколошка терапија. Па и коментар за овој скандал. Слушавте вчера во текот на дебатата во парламентот разноразни испади од страна на пратеници кои што доаѓаат од владеачкото мнозинство, во случајов од СДСМ. Таа мачнина која што секој од нас ја чувствува поради тоа што се случувало на клиниката за онкологија, а која што е резултат на делувањето на медицински лица кои што некако се блиски до владеачките партии. Тука пред се мислам на СДСМ и ДУИ. Јас не сум виновен што тие држале обуки или биле во друштво на високи официјални лица од овие политички партии. Предизвикува навистина една голема мачнина, а уште повеќе не оптеретува тоа што владата се гледа на било каков начин овој криминал да го заташка. И мислел дека на тој начин ќе се спасат себе си и ќе ги спасат сторителите на овој грозоморен криминал. Но исто како што и претходно ви дадов одговор, истиот одговор важи и за овие медицинско-политички криминалци, кои што се дел од една криминална болумента, која што на здравјето на граѓаните профитирала. Идната влада на ВМРО ДПМН многу сериозно ќе се позанимава со овој скандал и ви давам збор дека тие кои што го направиле се тоа ќе бидат веднаш процесуирани пред органите кои што се за тоа задолжени. Господине Мицковски, дали е можен или пак дали има прекратен договор со опозицијата парламентарните избори да бидат заедно со председателските наредната година, затоа што помеѓу председателските и парламентарните избори има временски вакуум? Па не би рекол дека има временски вакуум. Ако временскиот вакуум е месец-два, тогаш тоа не е никако временски вакуум. Тогаш би било техничка влада по некој дефолт. Секако, да. Ние континуирано зборуваме за предвремени парламентарни избори, континуирано зборуваме час поскоро оваа влада да замине. Подготвени сме на избори да излеземе, било какви, било кога, но она што цениме дека им одговара на граѓаните е фактот дека ако се заедно, во случајов, како што вие поставувате прашање, тогаш тоа би било многу подобро, отколку да бидат одвоени, бидејќи периодот на економска стагнација ќе биде помал. Кога тие би биле одвоени, тогаш економската стагнација, тензијата во општеството и динамиката на многу процеси ќе биде успорена, ќе биде забавена. Затоа цениме дека, ако веќе бегаат од предвремено соочување, тогаш цениме дека би требало да се намалат трошоците, да биде се поедноставно, да бидат заедно тие избори, но ќе повторам, за нас и утре да има парламентарни избори предвремени, ВМРО ДПМН е подготвено да излезе и цениме дека ВМРО ДПМН е блиску да обезбеди самата мнозинство во идниот парламентарен состав. Но повторно ќе кажам, за жал во овој момент ние немаме 61 пратеник, кој што е подготвен да се откаже од криминалот кој што го прават на грбот на граѓаните. Претпоставувам тие кои што креваат два прста за оваа влада се свесни дека и овој политички имунитет кој што го имаат како пратеници еден ден ќе престане. Еден ден ќе престане и ќе има одговорност, не само политичка, туку и поинаква. Колку поскоро кренат два прста за распуштање на парламентот, толку поскоро ќе бидат спасени од срамот. Еден мој совет до тие господа таму во парламентарните клупи кои што се уште ги поддржуваат овие политички криминалци. Внимавајте, секој еден ден на ваша поддршка значи проблем повеќе за вас. Затоа што криминалците нема да се спасат, а верувајте, кога ќе се обидуваат да се спасуваат тие криминалци, ќе ве повлечат и вас заедно со нив. Така што, ако мислат дека на овој начин ќе уживаат привилегии уште некој месец повеќе, се лажат. Ќе завршат многу лошо. И потоа, самите себе ќе се преколнуваат зошто тоа го правеле и зошто порано сопствените маки не си ги скратиле, а и военно маките на Македонија со оваа влада на ДУИ СДС.
И на крајот и ова прашање, владата во последен период ги засилува своите активности. Тука е КАЗЕ, тука е Законот за амнестија, најавите за 10% намалување на цените на прехранбени производи. Како се тоа ова го толкувате? Дали се ова некои кампањски чекори или пак практични? Немоќ и страф од поразот кој што ќе им се случи, а за кој што за неколку месеци од денеска ќе бидат сведоци, а уште поголем е стравот од одговорноста која што следи после поразот. Тоа е суштината. Затоа ова све го прават. Мислат дека на тој начин ќе го ублажат поразот и мислат дека на овој начин после формирањето на следната влада на ВМРО-ДПМН ќе бидат амнестирани со сите овие измени што ги прават во законите. Но еве јас повторно ќе кажам, им ветувам правда, нема не политички прогон, правда, не како што тоа го правеа тие врз ВМРО-ДПМН и врз луѓето кои што беа дел од ВМРО-ДПМН, им ветувам правда, правични процеси, каде што ќе можат да ја докажуваат својата невиност, бидејќи, верувајте, има огромно основано сомневање за сторен криминал кој што се случуваше овие 6 години. На сите полиња. И благодарам.